Централната манифестација ќе се случи токму овде на стадионот на Арама во градскиот парк во Скопје, веќе како што спомена предмалку, во центарот на градот, односно во паркот Жена Порец пред 30 минути почна да се организира, односно се собираат учесниците на централната манифестација која се очекува да започне некаде околу 19 часот. Во овие вести во 17:30 разговарам со моите денешни гости, Кончо Андоновски, еден од организаторите на настанот и Наде Талеска, наша позната македонска естрадно-метничка. Господо, добре дојдовте. Добро најдовме и благодарам многу за интересот и за известувањето за овој настан. Андоновски, што ќе се случува денеска овде во центарот на градот? Почна манифестацијата пред 30 минути пред Жена паркот. Од таму ќе се маршира главните улици, па централната манифестација овде во градскиот парк. Да. Прво се собираме до 19 часот во паркот Жена Борец. Таму во 19 часот ќе имаме кратки говори од организацијата на Скопје Прајд, исто така од интергрупата што имаме во парламентот, Моника Зајкова ќе се обрати, како и една европратеничка од Зелените во Европскиот парламент, која ни е гостинка на Прајдот, и после тоа ќе тргнеме со протестниот марш кој од собранието од паркот Жена Борец ќе тргне надоле по Димитрија Чуповски, ќе свртиме на кај булеварот ФМРО, па на кај влада и на кај парк, и ќе завршиме овде во стадионот на Арама, каде што ќе имаме две кралици од Белград, имаме две кралици од Скопје, една македонка, две кралица од Њујорк, и како и нашите прекрасни уметнички Андреја и Наде Талеска, кои не поддржуваат во овој прајд. Апсолутно. Токму и Талевска е денешна наша гостинка. Наде, добре дојди и до тебе. Добре. Што ќе се случува на ова место каде што во овие моменти се наоѓаме? Ќе настапуваш, ќе пееш во името на сите? Да, токму така. Вечерва јас излегувам за љубов, излегувам како поддршка, како еднаквост, нели, и разбирање. Се надевам ќе биде добра забава и се надевам убаво ќе се забавуваат сите што ќе бидат присутни на настанот. Така, еден за жал неубав момент се случи денеска во Норвешка, во Осло. За жал крвопролевање имаше по норвешките улици. Како го оценувате тоа? Како го осудувате? Знаеме дека секој злостро се осудува најлошо што може да постои. Меѓутоа, една ваша порака од тука од Скопје. Да. Овој прајд ние го посветуваме на жртвите и на ранените во инцидентот во Осло синоќа, и тоа укажува колку е потребно да секоја година да се подсеќаме, да ја славиме различноста, еднаквоста, и да подсетиме на еднаквоста, како што каже Наде, која на сите ни е потребна во ова општество, особено ние кои со векови сме се бореле за таа еднаквост, и мислам дека ова општество е зрело и треба да ја слави еднаквоста. Ние сме со ЛГБТ и плюс заедницата во Осло и во Норвешка, и го посветуваме овој прајд на нив. Талевска, како гледате вие на овие случувања? Во принцип, како што каже и Кучо, тука сме за еднаквоста, затоа и јас така прескас изразив, луѓето се сите еднакви. Има добри и лоши луѓе. Оние лошите го направиле тоа што го направиле, мене ми е навистина жал, и испраќам љубов и поддршка кон семејствата на загинатите и повредените. Господо, ви благодарам за одвоеното време. Благодарам многу на Алфа телевизија за посветеното време. Благодарам за гостувањето. Искрено се одјавувам за сега овде од стадионот на Арама. Манифестацијата е после 20 часот, а секако се организира и настан во Жена паркот во градскиот, предградскиот плоштад. Ќе имаме повеќе информации веќе во дневникот во 22 часот.